Почитувани граѓани, во последниве 10 години бевме сведоци на неправедно и криминално владење на партијата која го држеше нашиот народ во страв, а нашата иднина во неизвестност. Сегашниот председател сето тоа го одмолче и ќе остане запаметен во историјата како безгласна буква, човек која поддржа партијата наместо да ги заштити своите граѓани. На 5 мај имаме шанса која не смееме да ја испуштиме. Шанса да спречиме враќање кон темното минато, поделбите, омразата, криминалот и масовната корупција. Ова е историска можност да изградиме држава во која ќе владее правото, еднаквоста и солидарноста, општество кое ќе се темели на човечност и еднакви права за сите. Како ваш председател, ќе зборувам против секоја власт која ги загрозува интересите на граѓаните, без разлика на која политичка партија или коалиција и припаѓа. Како ваш председател, посветено ќе работам на заштита на правата и интересите на сите граѓани и ќе го поддржам секоја иницијатива која ќе биде во корист на граѓаните. Секоја неправда ќе биде моја грижа, силно ќе ги осудам сите постапки кои рушат демократијата и правната држава. Веднаш по 5 мај ќе ги потпишам сите закони кои Иванов ги кочи, а ги овозможуваат основните права за голем дел од нашите граѓани. Време е оваа држава да добие вистински председател, заштитник на граѓаните, кој ќе зборува за вистинското право и правдина. Секој глас за Силјановска е глас за уште еден Иванов и враќање назад кон темното минато. Затоа да продолжиме решително напред, на 5 мај да го заокружиме бројот 3 и заедно да ја запечатиме нашата иднина, светла и правична. Ви благодарам.